Британските специјални сили се ставени во состојба на готовност за можна мобилизација во Украина, според извештајот на британскиот портал ePaper, кој се повикува на два воени извори. Според информациите, наредбите биле дадени минатата недела на Единицата за воено планирање на британската армија, а истите важат и за резервистите. Воените експерти веруваат дека, иако специјалните сили на Обединетото кралство не се традиционални мировни единици, нивната способност за брзо распоредување, заедно со експертизата во разузнавањето и извидувањето, ги прави идеални за водење на коалицијата на подготвените. Дополнително, овие сили би биле корисни во таканаречените сиви зони, места каде што и руската и украинската страна би можеле да се обидат да стекнат воена предност за време на прекин на огнот. Работата на британските специјални сили е строго доверлива и не бара одобрување од британскиот парламент за нивните мисии. Тоа е исклучиво во надлежност на британското Министерство за одбрана. Британските специјални сили вклучуваат единици како Специјалната воздушна служба, Специјалната поморска служба, Специјалниот извидувачки полк и Групата за поддршка на специјалните сили. Овие единици редовно се распоредуваат во области каде што Британија официјално не е вклучена во конфликт, за да спроведуваат извидувачки операции, спасување на заложници и разузнавачки мисии. Анализа од 2023 година на истражувачката група Акција за вооружено насилство покажува дека британските специјални сили биле вклучени во тајни операции во 19 земји од 2011 година, вклучувајќи ја и Русија. Документите на Пентагон покажаа дека 50 британски командоси се во Украина од почетокот на целосната војна со Русија, што предизвика реакција од страна на Владимир Путин. Оваа информација укажува на зголемена подготвеност на Обединетото кралство да одговори на потенцијални промени во ситуацијата во Украина, особено во контекст на можен прекин на огнот и потребата од мировен контингент.